Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата ќе расправа по предлог програмата за дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови, урбанистичко-планска документација и урбанистичко-проектна документација на подрачјето на Обштината Кочани за оваа година, како и по проекцијата за користење на водата за пиење во сезоната пролет-лето 2016 година од системот за водоснабдување. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој се очекува да донесе предлог одлука за утврдување на приоритет на проектот порамнување и тампонирање на земјен пат помеѓу оризовите ниви во местноста Викана Слатина, а додека Комисијата за сообраќај, јавна безбедност и противпожарна заштита ќе расправа по извештајот за работењето на територијалната противпожарна единица од Кочани за минатата 2015 година. Комисијата за земјоделство ќе разгледа информацијата за заштита на шумите од пожари и бесправна сеча, како информацијата за узурпирано државно земјиште, речни корита, канали и патишта на подрачјето на Обштината Кочани. Седница ќе одржи Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата, на која ќе биде разгледана информацијата за работата на Националната установа Центар за култура Бени Мугри за минатата година и програмата за работа за оваа година. Потоа, информацијата во врска со одржувањето на Драмскиот аматерски фестивал во Кочани за 2016 година.